Привршуваат курсевите од летната школа за уметност, култура и новинарство Библиоарт. Денес курсистите ги сублимираа своите знаења по ликовна уметност. Денеска им е трети час по ликовно, претходно веќе има изработка на некои нивни цртежи со нивно боење, а денеска веќе има довршување на цртежите и воглавно завршување на овој курс по сликарство во целата летна школа. Време на тродневниот курс дечињата стекнаа елементарни знаења и вештини од областа на ликовната уметност. Некои основни ликовни вештини во областа на ликовното изразување, преку практична настава, со цртање на претходно подготвени нагледни средства, значи одредени форми. Секако, вештите детски рачиња наученото веднаш го ставија на хартија. Научиме како да цртаме, како да ги обоиме тие цртежи, начинот на кој да ги нацртаме, должината и ширината да го одредиме. Учиме како да цртаме некои фигури. Ние имавме повеќе предмети од кои можеме да избереме еден или сите што можеме да ги нацртаме. Цртаме триаголна пирамида и бојаме. До крајот на летната школа Библиоарт има уште два дена, а веќе од 20 до 22 јуни библиотеката ќе организира денови посветени на Ацо Шопов. Се организира едукативна работилница со наслов „Креативно пишување“. Следниот ден, 21 јули, е планирана посета на археолошкиот локалитет Баргала. На 22 јули, пак во просториите на нашата библиотека, со почеток во 21 часот, се организира поетско дефиле. На овој начин, библиотеката се надева дека ќе создаде една убава традиција на чествување на Шопов, што ќе се организира секоја година како начин градот да му се оддолжи на поетскиот великан.